бидејќи јас сум од ново село и се осеќам, се чувствувам повикан да кажам неколку збора, но граѓани да не го сватат како заплашување или како, не знам, туку како реална опасност. Значи, јас тврдам дека овој рудник е најголемата опасност за тој регион до сега воопшто од постанокот можеби на човештвото. Имало војни, имало суши, имало поплави, имало земјотреси, имало ветришта, имало не знам какви да не непогоди, имало јаки зими, имало јаки температури и не знам што. Но поминало. Дури најтешката војна, дури најтешките разурнувања, после известно време, природата има механизам како да си зарасне своите рани. Човештвото и после убивањето на не знам колку луѓе, погинувањето во војни, повторно ќе се обнови. Но трајното загадување на почвата, на воздухот, на водите, ќе биде и трајно уништување на секаква вид човечка, но и животинска, и активности на природата. Тука ќе згасне животот за секогаш, бидејќи 1000 години е премногу долг период за ние да чекаме тоа да се само преотра, да се само обнови. Затоа, нека го не го сватат како заплашување, туку како една реална можност што може да се случи, но може и да се спречи. Наједноставно, демократското право, согласање на референдумот, имаме можност тоа да го спречиме.